Дали денешната изгласана резолуција од нивните партнери во собранието е доволна заштита дека такво нема да се случи или доволно уверување на јавноста дека нема да има ниту станови, ниту кампови, ниту било што за мигранти? Нам ни требаат станови за млади брачни парови во Македонија, не ни се потребни станови за мигранти во Македонија. Тој луксус можат да си го приуштат побогатите држави во светот. Јас вчера бев на една конференција во Белград, кај што баш разговарав за демографските процеси во Македонија и што ние како локални самоуправи преземаме на тоа поле и во делот на социјалната заштита на нашите граѓани. Јасно и отворено кажав таму, тие кои што своевремено, спроведувајќи ја меѓународната политика последните 40 години, а тоа се најбогатите држави во светот, доведоа во вакво дереже да се создадат вакви социоекономски услови во одредени држави, па и војни, и да вака масовно граѓаните мигрираат од еден крај на светот во друг крај на светот, тие треба да го бараат и решението и да го решат проблемот. Со тоа што помалку ќе трошат пари на војна, а повеќе ќе трошат во инвестиции во економија, во тие држави, за да граѓаните се вратат таму кај што се родени, бидејќи секој има амбиција да оди таму кај што е роден, а инаку во Македонија нема простор.